Министерството за образование и наука почнува со кампања за промоција на средното стручно образование како вистински избор и одлука која во голема мера го одредува понатамошниот личен и професионален успех на младите. Слоганот на кампањата „Одбери стручно, средно што е вредно“ подразбира избор на стручно образование кое им нуди поголема веројатност за брза транзиција од образование до работа, како и добра основа за оние кои што ќе одлучат да продолжат да се надградуваат на некој факултет по завршувањето на средното образование, посочи министерот Адеми. Дозволете во оваа прилика да ве информирам дека една од најголемите реформски процеси која е започната пред неколку години, а која е финализирана оваа година, е реформата на средното стручно образование. Двегодишното и тригодишното стручно образование е целосно реформирано. Нови наставни планови, повеќе од 100 нови наставни програми. Четиригодишното стручно образование целосно реформирано. Повеќе од 1000 нови наставни програми, модуларно дизајнирани, каде што е предвидено повеќе практична настава, повеќе од дупло повеќе практична настава како што било до сега. Кампањата има две основни компоненти. Една е информирање на учениците од аспект на можностите што ги нуди средното стручно образование, како стекнување стручни квалификации и употребливо знаење, полесен пристап до работно место и слично, а втората компонента има промотивен карактер, односно претставување на сите струки и образовни профили што ги нудат стручните образованија на територија на нашата држава. Во некои училишта е зголем бројот на интересот на децата кои сакаат да бидат запишани во средните стручни училишта, така што во оваа насока дозволете да ве информирам дека ние сме започнале и конкретна кампања „Одбери стручно, средно што е вредно“, за промоција на и објаснување на бенефитите од средното стручно образование. Станува збор за дефицитарен кадар, за кој ние како држава, како општество, но и како стопанство имаме потреба. Министерот додаде дека анализата за потребата од вештини на пазарот на работна сила, што е изготвена за потребите на Агенцијата за вработување, покажува дека околу 3000 испитани компании, дури 1880 се изјасниле дека во наредниот период од 6 до 12 месеци ќе реализираат 18.500 вработувања, од нив речиси 10.800 работни места или околу 58% ќе бидат наменети за лица со средно образование, и тоа најмногу стручно, а околу 1400 лица со високо образование исто така стручно.